Иако рече дека јуниен е добрата шанса на Македонија да ги почне преговорите со Европската Унија, сепак во однос на предходните настапи, овој пат министерот за надворешни работи Бујар Османи, како да го спушти оптимизмот, кога рече дека не е добро многу да се надеваме. Според него, за деблокада на евроинтеграцијските процеси од страна на Бугарија потребни се и големи и мали чекори од двете страни. Техничката влада на Бугарија ја оцени како поконструктивна со која може да се води диалог, а португалскиот предлог го оцени како добра основа за преговори. Формално правно нема никаква пречка Република Бугарија да дозволи организирање на меѓувладина конференција врз основа на веќе донесена политичка одлука од март идната година. Не сакам да ги кренам очекувањата на граѓаните, бидејќи во неколку наврати бевме сведоци да овој процес се покаже како мощне комплексен. Меѓутоа, се уште сметам дека јуни е најдобриот прозорец на можност. Османи ова го изјави по дебатата на панелот «Патот до Преспа форумот», на која учествуваше и Весела Чернева од Европскиот совет за надворешни односи во Софија, која истакна дека националистичката реторика не е добра. The fact that VMRO lost in Bulgaria at the last elections, although its platform was clearly kind of nationalistic and it was trying to really capitalize on the veto vis-a-vis North Macedonia, and they lost. На форумот зборуваше и грчкиот професор Јанис Армаколас, кој рече дека Македонија премногу чека да ги почне преговорите и дека направи многу компромиси со соседите за да ги почне преговорите.